како претседател на Државната комисија ќе се залагам за транспарентна работа на институцијата, но и ќе барам, како тим ќе бараме одговорност и транспарентност со сите институции. Ние сме институција која го промовира интегритетот и ќе бараме интегритетот да се промовира и унапредува во сите институции. Само со таква заложба и со интегритетни институции, интегритетни носители на јавни функции ќе придонесеме за подобро општество и за намалување на корупцијата. Имаме голем број предизвици. Оценките на Европската комисија се такви какви што се. Ќе се залагам како претседател да ги поправиме тие оценки, ќе треба напор, доста работа. Јас кажав и на моето интервју во собранието дека ќе се залагам за дигитализација, за превентивните алатки. Во фаза сме на подготовка на новата национална стратегија, која се изготвува во инклузивен процес со учество на сите релевантни фактори во државата. Како превентивна алатка се надевам дека ќе биде многу поконцизна, поспроведлива за разлика од претходната, така да со тој механизам ќе придонесеме да се изградат, односно да се отстранат системските слабости кои генерираат корупција. Исто така, напоменав дека фокусот ќе ми биде како претседател, се надевам ќе имам поддршка од целата комисија, да ја зголемиме нашата проактивност во делот на проверката на имотната состојба на избраните и именуваните лица, бидејќи тоа е една од забелешките во извештајот на Европската комисија, а и е препорака, честа препорака на ГРЕКО.